Јас сум Мирдо Кансарач, председател на Движењето за национално единство на турците како совес и критична намаса на турците од земјата. Јас навистина должам благодарност до Цивил, затоа што до сега само македонците и албанците зборуваат, нивните експерти зборуваат и никако трета страна или четврта страна да се слушне мислењето. Може би истото ќе мислиме и ми тоа ќе биде тоа изворно. Затоа ние како сега како представни на турците од земјата, навистина по втор пат имам чест да кажам нешто што е изворно, а го делам со сите оние прогресивни сили кои навистина го ценат Македонија во тоа светло дека навистина во сите сфери стагнираме, дека сме во изолација и дека навистина сакаме конечно во Македонија да владе правото и правната држава. Од тука медиумите на студците не имаат заборавено. Како да немаме правници, немаме стучнаци, немаме партии, така да немаме шанса да искажеме нашето мислење. Например, има и редакција на турски јазик во македонската телевизија, која е национална, се разбира и јавна. За жал, ние немаме таму пристап. И навистина турците нема точно знаење, особено овие јуридичките села, што навистина се дешава во Република Македонија. Прво сакам да констатирам нешто дека сите тоа го знаеме и тоа мора да повториме, дека заради немањето на државнички капацитет на луѓето што ја владат власта, сме во една ваква ситуација, во една ваква криза. Кризата е веќе се очигледна и мене ми е едноставно и благо и драго, меѓутоа и за жал ми е што заедно со господин Заев како опозиција, многу време зборувавме за недостатуците во правната сфера, во судскиот систем, во сите сфери, и сега нашите забелешки се потврдија како точни и за жал сега имаме овие револуции или критична маса која на улица и сака правда, сака конечно Македонија да биде граѓанска држава и да биде држава со европски вредности. Значи, ќе повторам, за жал, оние што владат во Република Македонија немаат државнички капацитет да ја водат државата. Ние турците имаме еден постулат кој вели заживе и граѓанинот за да живее државата. Овие наместо да помагаат на државата да остане на нозе, тие го злоупотребуваат власта исклучиво само за собствени цели. И ова во врска со аболицијата многу е кажано, меѓутоа интересно е да забележиме дека и председателот на највисоката институција во системот не верува во судската власт. Зашто го направи? Ако навистина тие се правични, немаат некое кривично дело, тогаш зашто не дозволи судот да го каже? Меѓутоа верувате и властите и оние што мислат дека судскиот систем е потполна контрола нивна, се сумневаат дека секако дека има и меѓу судиите поштени, честни, меѓу обвинителите, дека може да се најде оправдание за делото што ќе терети јавното обнесо. Јас ќе повторам, благодарам многу, значи ние како Движење за национално единство на турците, како представени на турците до земјата, сме длабоко заинтересирани да владее правото во државата, да биде Македонија правна држава и да се јакнат демократските капацитети на институцијата на системот, затоа што не смееме со овие избори да ги погребаме и оние малку демократски вредности што ги имаме. Дека нема да учествуваме, кажавме и причината порано. Благодарам многу.